По представата Едвард II минатата година, Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот од Велес од денеска ги започнува подготовките за представата Без крв, со која го продолжува двегодишниот меѓународен проект Манифест, во кој како копродуцент е вклучен Драмскиот театар од Пловдив, Бугарија. Подготовките денеска и утре ќе бидат преку работилници за избор на 5 актери од Македонија, а селекцијата ќе ја направи истакнатата бугарска режисерка со европска кариера Диана Добрева. Таа е позната на скопската публика по постановката на Шекспировиот Макбет во Албанскиот театар пред 9 години. Смятам, че този културен обмен... Сметам дека таа културна размена е многу важна за нашите држави, за Бугарија и за Македонија, зашто сметам дека културата, поточно театарот, е патот по кој најбргу, најсрдечно и најсилно двете држави може да се обединат и да се сплотат, што е редно да се случи. Целта на проектот Манифест е преку два автентични ракописи на исклучителни театарски режисери да ја поставиме, да се обидеме, да ја поставиме парадигмата на она што нам денес ни значи современиот театар. Представата Без крв ќе биде изведена според текстот на долгогодишниот соработник на Добрева Александар Секулов. Тој го напишал по мотиви од истоимениот роман на италијанскиот писател Алесандро Барико. Но ако во романот простувањето за бруталното убиство на таткото и братот е еден од мотивите на главниот женски лик, во представата тоа е љубовта, вели Секулов. Прошката е пасивно состојание. Простувањето е пасивна состојба, љубовта е активна состојба. Така што основната цел и основната мисла која што ќе биде следена при работата по текстот е дека само љубовта ги затвара раните и не ја повторува болката, иако има белек. Покрај петмината актери, целиот авторски тим за представата е од Македонија. Пробите ќе се одржат во Пловдив, а премиерата е планирана на 10 септември на тамошниот меѓународен театарски фестивал Сцена на Крстопат. Потоа представата ќе се игра и во Македонија.